Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Настаните во и околу управата за безбедност и контраразузнавање деноиве се во центарот на вниманието на јавноста. Што е вистината? Дека специјалното обвинителство е на трагата на клучните докази за тоа кој и како го извел масовното прислушување во Македонија во изминатите години, па свесни за тоа дел од раководителите во МВР и УБК го одолговлекуваа извршувањето на судските наредби, или СЈО со нестручен и неодговорен пристап сакаше да ги прекине тековните прислушувања од посебните истражни мерки и така да ја доведе во прашање безбедноста на државата. Ова е просторот во кој деновиве се води битката во и за УБК, внатре, но и на ниво на јавни пораки и перцепции. Вечерва во 360 степени ќе се обидеме да расветлиме некои од дилемите. Например, кој е вистински шеф во МВР? Оливер Спасовски или Митко Чавков? Кој преку ноќ менува правила за влез-излез од МВР, а за тоа не знае министерот? Како е можно во УБК да има само двајца експерти за пристап до системот за прислушување и тие во еден исти момент да не се достапни за УБК и МВР? Дали полицијата е под единствена команда? Дали и денес нелегално се прислушува во Македонија? Гостин е министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Неговото второ со својство на генерален секретар на СДСМ ќе го искористиме за да разговараме и на партиски предизборни теми. Останете со нас. Интервјуто со Спасовски почнува веднаш. Добро вечер и добре дојде за Оливер Спасовски, реков министер за внатрешни работи и генерален секретар на СДСМ. Добро вечер, добро. Најдобро благодарам на поканата. Дилемата е поставив и во генералната најава. Кој е вистински шеф во МВР, господине Спасовски? Видите, законот е многу јасен во делот на раководењето со сите министерства, па и со Министерството за внатрешни работи. Со Министерството раководи Министерот за внатрешни работи. Не, номинално и законски е чиста работата, но реално и вистински. И реално е така, значи, со Министерството раководи Министерот за внатрешни работи. Знам дека во овие услови во кои што функционира Министерството и така натаму, во влада која што е резултат на политички договор, постојат искричења, несогласување и така натаму заради поставеноста во Министерството, меѓутоа се знае дека таму раководи Министерот за внатрешни работи како што раководи во секое друго министерство или како што премиерот раководи со влада. Што бара тогаш Чавков, Митко Чавков, кој што е директор на Бирото за јавна безбедност и нема никаква врска со Управата за безбедност и контраразузнавање, и дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Андонов, ноќта кога обвинителите од СЈО влегоа во Управата за безбедност и контраразузнавање? Видете, обвинителите влегоа преку ден во Управата за безбедност и контраразузнавање. Позициите на Митко Чавков како директор на Бирото за јавна безбедност и на Оливер Андонов како дополнителен заменик министер се јасно дефинирани во однос на нивните позиции, што и треба да превземаат, кои им се обврските. Факт е дека Андонов како дополнителен заменик на министер е таму за да работи заеднички со министерот за прашањата поврзани со изборите, пред се кадровските, финансиски и правните прашања. Очигледно е дека партиските интереси се многу поважни за нив отколку интересите на Министерството за внатрешни работи. По изјавите кои што ги слушнавме, веројатно биле поканети да му дадат подршка или помош на директорот на управата за безбедност. Чекајте, но тоа е државна институција, тоа е сериозна институција, тоа е управа во рамките на МВР, не може толку така кому ќе му текне да влегува во било кој момент каде. Претпоставувам дека дури има и посебен режим за тоа кој може и како може да влезе. Тоа сега најнаш Чавков и Андонов се наоѓаат таму. Тоа е јас би рекол треба да биде сериозна институција и Министерството за внатрешни работи и управата за безбедност и контраразузнавање. Меѓутоа за да бидат сериозни институциите и да функционираат нормално, да имаат доверба граѓаните, требаше да бидат тие и професионализирани, департизирани, декриминализирани. И заради тоа што имавме сериозни пропусти во работењето пред се на Министерството за внатрешни работи или злоупотреба во партиски цели, ќе ве подсетам само на проектот Вистината за Македонија, во која што поранешната министерка за внатрешни работи кажува како и на кој начин се злоупотребувале за партиски цели службите во Министерство за внатрешни работи, техничките средства, просториите и така натаму, укажува на тоа дека имало во тој момент злоупотреба и заради тоа се постинуваше и тако политички договор. Убаво што го споменувате ова. Сега со ова што се случи, ја нема Гордана Јанкуловска, но некако тој менталитет како да останал во МВР, независно што вие сте министер.
Па вие мислите дека преку ноќ ќе се променат менталитетите или интересите на одредени политички поставени позиции? Јас сум шефот, јас сум тој што раководи, а сепак еве ви излегла од контрола една важна работа. Чавков и Андонов еве, ако можам добро да просудувам, немале што да бара таму тој ден. Ете да кажам, значи не е држање под контрола дали директорот на Биро за јавна безбедност ќе отиде кај директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање. Факт е дека внатре беше специјалното јавно обвинителство. Факт е дека донесе две судски нареди по кои што се постапува и врз основа на тоа целосната постапка што се случува во Управата за безбедност и контраразузнавање водеше специјалното јавно обвинителство. Зошто вие останавте некако по страна? Зошто останавте пасивен? Еве на пример, Законот за внатрешни работи во еден дел вели одговорност на директорот на управата за безбедност и контраразузнавање, вели директорот е самостоен во извршувањето на работите на управата и за својата работа му одговара на министерот и на владата. Јас претпоставам дека вие сте можеле да побарате од Чавков да го напушти, да ја напушти зградата на УБК. Прво сакам да знаете дека во ниту еден момент, ниту тогаш, ниту сега не сум останал по страна. Ги исполнува сите мои надлежности. Првичната средба, остварена со специјалното јавно обвинителство, беше кај мене во кабинетот, каде што го побарав и директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање за да ги прими и да разговараат со нив, за да укажат на тоа кои се барањата и наредбите кои што ги имаат. И на основа на тоа барање кое што беше доставено од специјалното јавно обвинителство беше побарано од мене да се формира и комисија која што ќе учествува за спроведувањето на наредбите. Овде некои детали јас ќе сакам малку подетално да зборуваме во вториот дел. Овде само уште една работа сакам да ве прашам. Се случи уште еден чин обвинителката да чека еден час за да влезе во МВР вториот ден. Кој менува правила за влез и излез од МВР без за тоа да знае Спасовски? Правилата се уредени со уредба. Меѓутоа специјално тоа јавно обвинителство или обвинителите до сега, посебно сега во случај кога имале судска наредба, влегувале не на пријавницата, влегувале на друго место кај што биле регистрирани исто така. Очигледно дека има злоупотреба од командирот кој што е на обезбедувањето и вчера е покрената постапка со внатрешната контрола против тоа лице, бидејќи издало усна наредба која што им забранува на лицата кои што се наоѓаат во пријавницата да ги пуштат обвинителите. Дали колку има простор да се поведува постапка за одговорности против други лица? Против Чавков, против Андонов, против други? Постапката за одговорност не може да ја покренеме внатре, освен политичката одговорност која што стои пред владата на Република Македонија заради тоа што тие се избрани од владата на Република Македонија. А правна постапка, ако се исполнат елементи во кои што се укажува дека тие спречуваат, не дозволуваат да се изврши наредбата, не дозволуваат пристап на специјалното јавно обвинителство, треба да се води правна постапка. Меѓутоа, ова не е случај во кое што јавните обвинители беа внатре, тие биле одолговлекувани во однос на давањето на одредени податоци, меѓутоа беа постојано присутни во Управата за безбедност и контраразузнавање. Чавков и Андонов имаат своја верзија за тоа што се случувало таму, за тоа во вториот дел од емисијата. Благодарам за сега. Мала пауза, па се враќаме со интервјуто со министер Спасовски. Продолжува 360 степени вечерва. Наши ваш гостин е министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Тема се случувањата во и околу УБК овие денови, извршувањето на, односно пролонгирањето на извршувањето на судските наредби со кои што дојде СЈО во УБК. Има и друг пристап кон прашањето во врска со случувањата во УБК. Тоа е дека министерот Спасовски е во спрега со СЈО и дека е спречен нов обид за пуч во државата. Да ги слуштеме Митко Чавков, директорот на Бирото за јавна безбедност, и Оливер Андонов, дополнителниот заменик министер за внатрешни работи, па ќе се вратиме со дебатата. Е, македонската јавност ја информирам дека три се причините поради кои се појави јас во Управата за безбедност и контраразузнавање. Едната причина е тоа што првпат во мојата професионална кариера се среќавам со ситуација да министер за внатрешни работи формира комисија за да се спроведе наредба
за примена на посебни истражни мерки, односно за влез во компјутерски систем. Тоа е работа на правосудна полиција. Мојата грижа беше од причина што дел од таа комисија, односно членови во таа комисија се припадници на Бирото за јавна безбедност, за кој јас немав никаква информација дека се ангажирани. Втората причина е, добив информација дека, како што видовте на фотографијата, припадници на единицата Алфи биле распоредени неколку тима во околината на Министерството за внатрешни работи, а некаде во 14:30 часот влегле и во Министерството за внатрешни работи, односно се поставиле пред Управата за безбедност и контрразнавање. Третата причина поради која јас се појавив тука е мојата грижа и загриженост за актуелните посебни истражни мерки кои што се спроведуваат. Наредбата за што е добиена од судот, односно од судија, се однесува од 2008 година до 31.12.2015 година. Во тој период практично влегуваат и актуелни посебни истражни мерки кои што се спроведуваат по различни области на криминал, организиран криминал, тероризам и така натаму. Така да моја исто така професионална обврска беше да посочам на тој факт и да кажам дека има огромни ризици и за системот, бидејќи ако нестручно се манипулира со самиот систем, може да дојде до прекин од една страна, а од друга страна не треба да бидат офатени и овие податоци за овие посебни истражни мерки кои што се актуелни до ден денешен и кои што се уште се водат. Најпрво, господјата Јанева вчера во 11 часот не дојде со наредби да изврши, да спроведе судска наредба, туку дојде кај господинот Спасовски на кафе и сокче за да се договорат што понатаму ќе прават. За да во 14:30 часот побара да влезе во УБК, отприлика веројатно како гостин, и да побара дека треба да врши истражни мерки и постапки согласно судска наредба која не ја имаш. Дури по 16 часот се обезбеди таа наредба и беше дозволено влегување внатре. Тука се поставува прашањето зошто беше потребен ангажман на единица Алфи, за да се подигне тензијата во Министерството, во јавноста, за да се прикријат денешните сиромашни обвинувања, или за да се предизвика, некоја несоодветна реакција на некои припадници, на некоја од единиците, или се предизвика пуч во Министерството за внатрешни работи. Дали има двајца, тројца или петмина кои се вклучени во работата на одреден оперативен систем, определена оперативна акција, е проценка на директорот на Управата за безбедност и контраразнавање согласно потребите кои ги има. Дали мислите вие дека тие двајца се доволни или не се доволни, тоа не е прашање кое ниту јас ќе ви го одговорам, ниту вие можете сами да дадете одговор. Господин Спасовски, сакам подетално за сите овие точки кои што ги споменуваат делот функционерите во МВР да зборуваме. Точно ли е дека прв пат во историјата на МВР се случува вакво формирање на комисија? Има ли законски основ за такво нешто? Апсолутно дека има законски основ. Јас не знам и не пратам историски дали прв пат или втор пат, и тоа воопшто не е важно и релевантно е за целата постапка. Важно Чавков е, тврди дека правосудната полиција била надлежна за тоа. Важно е дека има барање од специјалното јавно обвинителство до мене да формирам посебна комисија која што ќе учествува во спроведувањето на наредбите на судот како представници на Министерство за внатрешни работи, од кои што еден член мора да биде од Кримтехника. Врз основа на тоа... Каде го пишува тоа? Во барањето или во законот? Тоа го пишува во барањето на јавното обвинителство, специјалното јавно обвинителство, а тоа се базира врз основа на закон за кривична постапка. Тврдите дека тоа што сте го направиле е законски засновано? Да, тоа што го добив како барање од специјалното јавно обвинителство, врз основа на кое што постапув, е засновано на закон. А зошто представникот Кримтехника од Бирото за јавна безбедност треба да има во таа комисија? Затоа што од аспект на следењето на целата таа активност која ќе биде при превземањето на податоците и подоц направењето на форензиката треба да биде лице кое што е присутно од тој одел. Што бара Алфите таму? Сакам да објаснам дека Алфите, односно единицата, дел од единицата, беа исто така на барање на специјалното јавно обвинителство до секторот за внатрешни работи од Скопје,
заради тоа што тие мора да асистираат на специјалното јавновинителство во овој случај или на било кое јавновинителство кога асистира полицијата во спроведувањето на судските наредби, тие беа тука, бидејќи началникот на СВР Скопје тврди дека не бил запознаен со тоа. Не сум видел јас такво тврдење. Добро. Такво тврдење нема. Законско е исто така во согласност со правилата на МВР ангажирањето на алфите. Апсолутно во согласност со законите и врз основа на барањата кои што биле доставени на специјалното јавно обвинителство, заради тоа што при секоја интервенција, спроведена на било која одлука или наредба, треба да има асистирање од страна на полицијата. Не ли мислите дека држи тезата дека ангажирање на таа единица во рамките на кругот на МВР на некој начин во акција за евентуално превенирање на активности кои што ќе дојдат од други припадници на МВР на некој начин може да провоцира интерен судир на дел од силите внатре во Министерството? Не, апсолутно мислам дека нема потреба од провокација на било кој од внатре во Министерството за внатрешни работи. Ајде да се подсетиме на настаните, односно апсењата спектакуларни кои што ги правеше полицијата за многу случаи кои што на крајот паднаа како случај на суд. И за Калдерма, и за, не знам, други оперативни обработки, каде што се апсеа со автоматски пушки, со специјални единици, каде што се вршеа претреси и така натаму. Знаете, кога одите кај друг и тоа го правите, малку е незгодно. Кога треба се направи во собствената куќа, знам дека предизвикува нелагодност. Тука немаше ништо невообичаено, заради тоа што апсолутно и немало интервенција од страна на единицата Алфа. Бидејќи, после доаѓањето на специјалното јавно обвинителство и после средбата со мене, во која што ми ги предочија аргументите, во која што ми предочија дека поседуваат две наредби за обезбедување на докази од Управата за безбедност и контраразузнавање, го побараа директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање за да одржат состанок, средба, да му ги предочат исто така и нему тие аргументи. Не одговараше на повикот. После го побарав јас. Првин не одговори на повикот, па се слушнавме. Му кажав дека специјалното јавно обвинителство е кај мене и дека бара да имаат средба. На што ми одговори дека нека си ги извршуваат работите, нема потреба да се гледаме. И тоа е точно дека во тие моменти СЈО нема судска наредба и дека не добива, судските ја добива подоцна? Не е точно. Судските наредби беа во моментот кога дојдоа кај мене. Тие ги имаат двете судски наредби и неколку барања. А зошто тогаш ова тактизирање? Зошто не тргна СЈО директно да си ги спроведува судските наредби? Зошто имало потреба да дојдат прво кај вас, па да се обидувате да стапите во контакт со директорот? Зошто СЈО не си влезе директно во УБК, оном како, каде што требаше? Значи, тие си ја запазија процедурата, сака да ме информираат како министер за внатрешни работи, дека имаат такви наредби, дека во Управата за безбедност и контраразузнавање треба да се спроведат овие наредби. Истото требаше сака да го направат и во Управата за безбедност и контраразузнавање, што се направи факт подоцна. И токму во тој момент, значи, тие имаат обврска, имаат надлежност врз основа на законските прописи, да си обезбедат асистенција од полицијата, соодветна, за да одат на извршувањето на наредбите. Третата забелешка, што ја кажува Чавков, е дека со нестручен и несовесен пристап можело да се доведе во прашање безбедноста на државата, затоа што можело да се прекине прислушувањето, следењето на комуникациите поврзано со актуелни посебни истражни мерки поврзани со случаи на тероризам и така натаму. Ајде да поставиме контрапрашање. Зарем не е рушење на безбедносниот систем да прислушувате 20.000 граѓани на Република Македонија, можеби повеќе, на кои што им се нарушуваат човековите права, за кои што впрочем постои пресуда од судот дека тоа се правело од Министерството за внатрешни работи. Сега мене ми се поставува прашањето. Како во тој момент не се срушил системот на безбедност и како во тој момент се функционирало што било обезбедено со наредби од судот за посебни истражни мерки, ама можело да се прислушува и на некој друг и поинаков начин. Тоа е првата работа. Втората работа. Целата оваа операција што треба се спроведе во Управата за безбедност и контраразузнавање, односно издадените наредби се од судовите, од надлежниот суд во Република Македонија.
Јас не мислам и сум сигурен дека надлежниот суд немал намера да дојде и да го сруши безбедносниот систем на Република Македонија. И затоа сите можни механизми кои што треба да бидат превземени, се превземени за да се заштити системот и да се извадат податоци на соодветен начин кој што ќе гарантира спроведувањето на наредбата, обезбедување на потребните докази или бараните докази кои што се во случајот, а тоа е многу важно да се расчисти случајот на прислушувањето во Република Македонија. Впрочем, мандатот на специјалното обвинителство е во тие рамки. Специјалното јавно обвинителство се формираше како последица на масовното прислушување и злоупотреба на овој систем од страна на функционери и политичари. Но факт е дека се мора да се спроведе според процедурите, според законот и веројатно факт е дека не смее да се доведе во прашање безбедноста на државата. Тоа е непобитен факт. Сите наредби кои што се дадени ќе мора да се спроведат. Притоа во ниту еден момент не смее да се помисли да се руши безбедносниот систем и тоа не е интенцијата. Треба да се превземат сите мерки врз основа на прописите и на протоколите кои што ќе гарантира дека системот ќе функционира нормално и онлайн ќе бидат извадени сите податоци кои што се потребни. Сега воно може би најинтересното, до каде стигна СЈО и логистиката од ДУБК во извршувањето или неизвршувањето на судските наредби во следниот дел од емисијата. Останете со нас, се враќаме наскоро. Го продолжуваме разговорот со министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Разговараме за она што деновиве се случува во управата за безбедност и контраразузнавање, каде што се истражители и обвинители на СЈО во потрага по докази за да се разоткрие случајот со прислушувањето во Република Македонија. Господин Спасовски, дали СЈО е навистина на трагата на клучните докази необходни за да се расветли целиот случај со прислушувањето? Што е она што го бара СЈО со извршувањето на овие судски наредби? Ете, тие постапки се тајни. Има добиено наредби за обезбедување на податоци, на пишани материјали и на електронски материјали кои што треба да видат употребени или искористени како докази во одредена постапка која што се води. Ја за деталите околу тоа кои се тие податоци и што се бара од Министерство за надлежни работи не би сакал да говорам и тоа треба да го каже специјално јавно обвинителство во овој момент кога ќе биде подготвено за тоа. Дали можете ова евентуално да го потврдите? Уште Рајнхард Прибе во неговиот извештај во една од препораките поврзани со прислушувањето вели: за ефективна истрага може би ќе биде потребно запленување на компјутерските записи, data log, и сите достапни лог файлови, архивирани од ДУБК и од телекомуникацијските провайдори, како и нивна споредба со издадените судски наредби. Каде што има потреба, истражителите може да побараат меѓународна поддршка и експертиза, например, при повраќање, враќање или утврдување на автентичноста на избришаните лог файлови. Дали е тоа ова што го прави сега СЈО? Видите, тоа е констатација со која што се согласувам и која што треба да биде спроведена. Посебно во услови кога е откриена една сериозна афера на прислушување. И јас навистина во тој момент и сега се чудам како Чавков или било кој друг се прашуваат зошто е формирана комисијата, дали било тоа така или не. А истите тие луѓе кои што биле на високи позиции во Министерството за внатрешни работи, после откривањето на аферата со прислушувањето, започнувањето на проектот Вистината за Македонија, во ниту еден момент не пристапија кон запечатување на опремата, постојно вештачење и така натаму кој што го има, а тука е клучниот елемент кој што треба да биде. Добро, СЈО излезе со случај, се вика тврдина, во кој што објави дека се уништени два система за прислушување и тоа не уништени, туку носени на два отпада, па сецкани, па пресувани и така натаму. Токму за тоа говорам, значи тоа е справувањето веќе со последиците, со правењето на кривичното дело. Но дали тоа значи дека дури и пресуваниот систем за прислушување ги нема сокриено и однесено со себе сите траги? И дали практично она што сега го бара како
податок за да го извлече, а тоа е поврзано со дигитални записи во тој систем во кој што доаѓаат водовите од сите телекомуникациски оператори, се вкрстуваат тука, а тој систем е сместен во просториите на УБК, практично специјалното обвинителство треба да дојде до доказите кој се е прислушуван, при тоа споредувајќи ги со официјалните судски наредби за ПИМ мерки. Разликата помеѓу двата податока, записите дигитални за тоа чии се телефонски броеви биле закачени на прислушување, минус овие официјалните кои што биле со судска наредба слушани, треба да ја даде разликата на нелегалното прислушување. Дали е точна оваа логика? Апсолутно. Значи, тоа е задача и на специјалното јавно обвинителство. Ние, бидејќи се формираше специјалното јавно обвинителство да се расветли случајот, тоа што треба да се преземат сите можни мерки кои што ќе покажат или ќе докажат дали имало прислушување или немало прислушување. И веројатно оценили за потребно дека треба да ги побараат и пишаните документи и дигиталните електронски податоци од системот кои што треба да бидат веројатно споредени и на тој начин да се еден од доказите во ова. Вие не сте експерт за тоа, но предпоставувам имате сознание. Дали системот внатре во себе ги чува дигиталните записи за сите броеви кои што биле ставени на прислушување, независно дали тоа било легално или нелегално? Знаете, системот не разликува легално и нелегално прислушување. Системот има само броеви што ги прислушува и што не ги прислушува. Наредбите се тие што ќе ги покажат дали се легални и нелегални. Тоа значи дека има се запишано во системот. И тоа што треба да го екстрахира во согласност со судските наредби СЈО е токму ова. Тоа ќе каже СЈО што има како момент од вештачењето што ќе произведат на материјал. А кажете ми, имате сознание до каде е спроведувањето на судските наредби? Едната судска наредба е спроведена комплетно, што се несува на документацијата која што треба да биде превземена, и од втората судска наредба во која што се бараат две постапки да бидат спроведени, дигитално преземање на податоците, исто така едната е завршена, така да две третини од работата е завршена, додека последниот дел ќе се чека експертот од фирмата Ericsson, кој што треба да се заврши екстрахирање на податоците. Кога доаѓа експертот од Ericsson? Па јас немам точна информација кој ден доаѓа, меѓутоа веројатно деновиве ќе пристигне во Македонија и ќе се заврши тој дел. Значи до вечер не може да се заврши извршувањето на судските наредби. Доколку пристигне експертот, ќе може и до вечер да се заврши. Тие детали ги има специјалното јавно обвинителство. Сакам да кажам дека скоро никаде таков систем не е сместен во рамките на Министерството за внатрешни работи, туку некаде во комуникацијските оператори, за жал кај нас еве во Министерството, и кога ќе пристигнат луѓето, ќе може да бидат дадени податоци. Колку целото одолговлекување беше поврзано со обид да не се спроведат судските наредби, и може би уште поинтересно, дали еве СЈО изјавуваше дека ги преместуваат од една просторија во друга, ги замолуваат да ги напоштат просториите за УБК, да може интерно да се координира и така натаму. Дали во овој меѓупериод од неколку денови е можно да се направи некаква трајна неповратна штета и бришење на овие податоци што ги бара СЈО? Прво, не постои никаква основа да не се спроведат наредбите од судот. Тоа треба да не биде на сите јасно, и за тоа граѓаните треба да бидат сигурни дека наредбите ќе се спроведат, а веќе реков дека две третини од наредбите се спроведени. Дали може некој нешто да сокрие, да избрише? Освен ако зема да ја уништат машината како што тоа го правили претходно во некоја друга постапка. А инаку, тоа во овој момент се нема случајно? Ино, тоа не може да се случи. Сите податоци се тука и секој еден кој што влегува во системот, тоа се бележи. Околу прислушувањето уште неколку прашања. Како е возможно и дали е точно дека само двајца стручњаци од УБК имаат пристап до системот за прислушување и само тие може да го возможат тоа? Вете, сигурно дека има селективен пристап до тој систем за прислушување, за тоа добиват одредени вработени сертификати. Тие двајца кои што не биле во моментот во Македонија, овчера се на работа и дел од податоците се превземени од страна на нив. Како УБК може да се остави без двајцата клучни луѓе за пристап до системот? Нели сметате дека тука има простор за одговорност? Може би е тоа
еден начин како и на кој начин да се одоговлекува постапката, затоа постојат пишани документи, ние ќе ја анализираме таа работа во однос на... Имате простор вие да постапувате евентуално... Ке постапува надлежната контрола, може да ги анализира тие, тие моменти. Меѓутоа, факт е дека подотоците се превземени и се во раците на специјално обвинителство. Господин Спасовски, дали нелегално се прислушува во Македонија денес? Видете, нелегалното прислушување донесе кризата во, во Република Македонија. Нелегалното прислушување покажа колку се злоупотребувани институциите на системот. Како се рушени човековите права во Република Македонија. И затоа мораме оваа постапка пред се, која што се води во специјалното јавно обвинителство, да биде постапка која што ќе ни стави јасно до знаење дека мораме да ги напуштиме таквите принципи. Моето прашање е, дали денес нелегално се прислушува во Република Македонија? Денеска и било кога, секој кој што прави било какво нарушување, нелегално прислушување или било што, е сериозна одговорност. Јас не верувам дека во овој момент, кога специјалното јавно обвинителство работи на откривање на овој случај, некој ќе се осмели тоа да го прави, од една страна. И второ, ова се што се случуваше во изминатиот период и прислушувањето масовно во Република Македонија, го постави сериозно прашањето, го дигна алармот, го вклучи црвеното светло, ако сакате, за тоа дека мора да имаме сериозна реформа во делот на управата за безбедност и контрразнање. Ке зборуваме и за тоа. Оставате простор со ваквиот одговор дека и во вакви околности, по се што се случи, со министер од редовите на СДСМ и во рамките на УБК се уште може нелегално некој да прислушува? Апсолутно, не знам од кај ви е констатацијата. Значи, ја реков дека во овој момент во Министерство за внатрешни работи таква работа нема, меѓутоа вие поставите прашање дали е можно некаде на друго место. Да, е, јас тоа, реков дека тоа... Тоа е следното моје прашање. Тоа, да. Дали е возможно да постојат приватни некакви системи за прислушување кои што се уште што, се активни? Заради тоа што сепак треба да дојдат низ овој апарат кој што ги преземат податоците специјално за јавно обвинителство. А не мислите дека и на друго место може да има водови кои што водат до некакви приватни системи? Не мислам. Тоа значи дека нема нелегално прислушување во моментот? Да. Добро. Поприлично храбро и децидно ми изгледа ова тврдење. Дали има Фин Фишер во МВР? Ете, што се има во Министерство за внатрешни работи во однос на овие постапки во делот на прислушувањето е работа на специјалното јавно обвинителство и преку постапката ќе се докаже што има и што било злоупотребено. Вие знаете за случај во кој што во моментот Фин Фишер се употребува за евентуално следење на комуникации? Тоа е пред се поврзано со интернет и со... Сите податоци кои што ги имало во Министерство за внатрешни работи биле побарани, обезбедени и се... на увид на специјалното јавно обвинителство се води постапката и таму ќе бидат дадени сите резултати. Значи, ниту потврдувате, ама не ни негирате. Јас слободно ќе заклучам дека Фин Фишер има во МВР. Јас само кажувам дека се што има во Министерство за внатрешни работи, се што било злоупотребено или што можело да биде злоупотребено, е дел од постапката која што се води пред обвинителството. Колку вакво поделено МВР, колку и да, сакате да... како да кажам, да се трудите, може би, еве, вие лично со вашата пасивност во овие денови, да не предизвикате... А откаде вие констатацијата дека јас сум пасивен во овие денови? Па не бевте на начин присутен на кој што Андонов и Чавков... А што требаше да правам јас? Да влегувам во згради, да... Јас сум сигурен дека наредбата ќе се спроведе во специјалното јавно обвинителство и немам никаква воздржаност дека тоа ќе се направи. И не ми треба мене паради медиумски во кои што ќе покажува министерот колку одработал или допринел. Едноставно треба да функционира системот. Да покажеме сериозна разлика од постапувањата кои што се мотивирани директно од некакви партиски наредби или одлуки. Да, знаете што, таа вечер за кога вие тврдите или тоа попладни вечер, дека не сте биле пасивен и не сте се држеле по страна, се случуваа повици по социјалните мрежи луѓе да се соберат пред УБК и бидат некаков штит, брана, помош за специјалното јавно обвинителство. Јас за тоа ви зборувам. Вие може би внатре во рамките на МВР сте се труделе да обезбедите спроведување на наредбите од судот, но на едно појавно, јавно ниво се чинеше дека сте пасивен.
Еве сега ќе кажам. Значи, прво, граѓаните на Република Македонија со право реагира така. Заради тоа што очекувањата на граѓаните на Република Македонија за резултати во работата на специјалното јавно обвинителство се големи. Очекувањата правдата да се врати на голема врата во Република Македонија токму преку специјалното јавно обвинителство исто така се големи. И тие треба да реагираат. Меѓутоа, јас вечерта дадов изјава во која што кажав дека веќе јавните обвинители, истражителите се во УБК и е започнато со спроведувањето на наредбата. Немаше потреба и нема потреба да креваме било каква фама и да даваме изјави и да се повикуваме на пресконференција се со цел да покажеме колку ние придонесуваме за спроведувањето на наредбите. Наредбите мора да се спроведуваат и тоа е така и така ќе остане понатаму. И само уште едно прашање во овој дел. Возможно беше и е сето она што му е потребно на СЈАО како дигитален запис да го извлече од системот, да се направи без притоа да се прекинат актуелните следање на комуникациите поврзани со последни истражни мерки во актуелни случаи? Видете, не да е возможно, туку тоа мора така да се направи. Да се направи онлайн, при работа на системот, се што се потребни податоците да бидат екстрахирани, а системот да функционира и притоа нема никакви услови за загрозување на безбедност со стабилност. Добро, сега полека ќе се движиме кон да речам и прашања поврзани со вашето второ својство, генерален секретар на СДСМ. И прашањето за тоа дали вакво поделено МВР може да биде гаранција за создавање на колку толку атмосфера за фер и демократски избори е поврзано можеби со двете ваши својства. Видете, вакво во наводници поделено МВР како што го нарекувате или нарекуваме, воопшто не е важно, сите ние имаме нели перцепција заради тоа што министерот е од една политичка провиненција, директорите се од друга политичка провиненција, е далеку подобро министерство кое што ќе може да се спротиставува на кршење на изборниот процес, отколку Министерството кое што го нарекуваат МВРО, кога е оставено целото министерство на услуга на политичката партија. Кога е оставено министерството во кое што министерот го ја ослободува собствената сала за штаб на партијата. Кога се праќаат одредени политички службеници да помагаат во изборни процеси, да речеме во Охрид или во некои други градови. Кога целосното министерство под контрола на ВМРО-ДПМН помага внатрешната контрола да не поведува постапки и така натаму. Господин Спасовски, ќе се заострува меѓупартиската риторика во овие следни денови. Тоа веројатно ќе предизвикува тензии во рамките на МВР. Ќе успеете ли да ја одржите единствената команда врз полициските сили до денот на изборите? Постои ли ризик од некаков внатре полициски судир? Министерство за внатрешни работи и полициските службеници имаат единствена задача и обврска да го штитат интересот на граѓаните и на државата. И јас во ниту еден момент нема да дозволам било кој припадник на Министерство за внатрешни работи да злоупотребува позиција, да злоупотребува материјално-технички средства заради остварување на партиски интерес на било која политичка партија. Ама еве, не само на Чавков ви покажа, дека може да прави што сака и да не. Со што тоа покажал Чавков дека па може да направи? Па еве со присуството таа вечер во УБК. Па присуството може да биде јас присуствувам овде денес кај вас на емисија, ама не правам што сакам. Тоа значи дека присуството не значи испречување. Во било што. Убеден сте. Тоа значи дека се ќе направиме во наредниот период да се заштити изборниот процес, да се овозможат услови за фер и демократски избори, полицијата да си ги остварува собствените надлежности и од друга страна да има нормално тековно работење кое што ќе значи зачување на јавниот ред и мир, зачувањето на безбедноста на граѓаните на Република Македонија. Околу избирачкиот список, каде се 35.000 лични карти за кои што СЈАО зборуваше дека најверојатно биле дел од изборна злоупотреба на претходните изборни циклуси. Дали се се уште во МВР неподигнати стојат на шалтерите? Не, тие се во специјалното јавно обвинителство, превземени уште
пред повеќе месеци кога исто така бев на позицијата министер. И тие нема да бидат враќани во оптек евентуален. Тие се дел од истрагата и се додека трае истрагата ќе бидат во специјална дела. Имате некакви индиции дека е возможно нешто слично да се случува во овој предизборен период? Сега во моментот не, заради тоа што веќе се доставени податоците до Државната изборна комисија од страна на Министерството за внатрешни работи. Вие знаете дека се случуваше еден процес на прочистување на избирачкиот список. Голем дел на луѓето кои што беа надвор од Република Македонија се на посебен извод од избирачкиот список. Имаме 35.000, односно 40.000 луѓе, скоро 39.000 кои што не се пријавија на повикот на ДИК за да бидат регистрирани во избирачкиот список и не се наоѓаат во делот од избирачкиот список. Имаме податоци во кои што се поништени живеалиштата на делот луѓето кои што беа во општина Центар од Пустец. Тие исто така не се на избирачкиот список. Така да, таа постапка заедно со Државната изборна комисија низ овој политички процес се водеше и се прочисти избирачкиот список до таа мера до која што беше возможна, иако никогаш ниту во подобри политички услови не може до крај да биде прочистен избирачкиот список, меѓутоа ова исто така треба да ни биде поука дека треба да имаме систем, изграден систем кој што ќе гарантира дека ниту податоците кои што се однесуваат на граѓаните на Република Македонија не можат да бидат злоупотребувани пред се во изборни цели, туку преку така изграден систем ќе можеме детално секојдневно на база на системот да бидеме информирани за тоа кој е во Република Македонија, кој е надвор од Република Македонија, кој има важечки документи и така да. Значи, рековте, жителите на Пустец ги нема веќе на избирачките места во Центар, да. Но тие не беа само во Центар. Ги имаш и во Ресен, во Преспа, видите, во Кичево. Што, сакам да знаете и вие јавноста. Тие што беа во Обштина Центар, беа запишувани, нивните, односно издавани лични карти на поедини адреси во Центар, во Обштината Центар. Јутоа за тоа нема ниту еден доказ дека поседуваат собствен стан или доказ дека изнаимиле стан под кирија. Како еден од условите за добивање на живеалиште. Врз основа на тоа се водеше управна постапка и тие живеалишта беа поништени. Постојат граѓани, државјани на Република Македонија од Пустец, кои што се наоѓаат нели во Кичево и во Ресен, за кои што постојат документација дека склучиле договор за закуп или има дури и собствени станови кои што се во Република Македонија. И тие си остануваат на список? Тие си остануваат, тоа е нормално по закон. А не беа сомнителни евентуално договорите кои што се склучени? Сите сомнителни договори кои што се склучени, ако има такви, и сите сомнителни постапки, знаете дека и тоа е дел од истрагата на специјалното правоминтоство од Титаник. Сметате дека е оневозможен обид за така наречен изборен туризам, едно лице со повеќе документи да гласа на различни позиции, различни гласачки места во Република Македонија? Сметам дека е сведено на најмала можна мера и дека не е возможен изборен туризам како што се правеше предходно. Вие бевте сведоци, јас тоа го објавував неколку пати, да граѓани, жители на Кавадарци бидат преместувани и гласат во Скопје или на Свети Николе да бидат во Скопје и така натаму, сето тоа е дел од тие постапки кои што се водат. Јас очекувам дека преку работата, преку водењето на таа постапка ќе се расветли и целиот овој случај и тоа ќе биде добра пракса за понатаму како да се оневозможуваат сите можни патишта кои што ќе водат кон злоупотреба на избирачкото право. Тоа беше еден од првите случаи на СЈО. Се разбира малку пошироко поставен, но се уште е на ниво на истрага, таму нема обвинение. Ќе биде интересно дали евентуално тоа ќе се случи до изборите. Сакам да ве прашам и околу вашата лична политичка и партиска амбиција. Вие синок имавте состанок на Централниот одбор на партијата, донесовте одлука на 6 ноември да имате конгрес на кој што ќе ги утврдите листите со кандидати за пратеници. Ја сега нема да ве прашувам околу тоа колку се отворате, кој се ќе биде на тој список, веројатно тоа ќе биде прашање кое што детално ќе го разговарате, дебатирате и на крај ќе мора да донесете одлука во следните неколку недели, бидејќи денеска сме 21-ви, имате уште две недели до конгресот. Мене ме интересира за вас лично, што ќе правите вие
имате план, имате некаков договор со партијата, дали ќе бидете дел од кандидатските листи? Прво сакам да ви кажам дека и да ме прашате, одговорот на првото поставено прашање дали Социјалдемократскиот сојуз е отворен на овие избори, која е нашата платформа, ние тоа го кажавме јавно. Одржавме конгрес, тематски конгрес на кој што дебатиравме за сите овие прашања, ги утврдивме праците како треба да делуваме, дека ќе формираме широка коалиција со граѓаните на Република Македонија, со партиите од лева провиненција и од центар провиненција, и навистина сакаме да направиме се да биде отворена партијата, да имаме луѓе на партијата кои што, односно на листите на кандидатски на Социјалдемократскиот сојуз, односно на здружената опозиција, кои што ќе можат да ги менуваат работите во Република Македонија. Што се несува до прашањето во однос на тоа кои се моите размислувања и дали воопшто има договори, јас не правам никакви договори. Постапките во партијата во однос на кандидатите течат, тие се во една фаза која што значи поминување на постапката од најниско ниво, односно од основната келија на Социјалдемократскиот сојуз, тоа се местните организации, добиени сите кандидатури, преку општинските организации се доставени до Централното партиско раководство. Ајде да го конкретизирам моето прашање. ОПСЕ ОДИХР со години забележуваше за тоа што Гордана Јанкуловска како министерка за внатрешни работи беше носителка и се ногеше на кандидатските листи на ВМРО ДПМН и велеше дека тоа не треба да се случува затоа што дел од активностите, работите поврзани со обезбедувањето услови за избори ги има токму министерот за внатрешни работи. Дали ако вие бидете на листа ќе се повлечете од министерската позиција? Јас ви кажам во однос на постапката, јас воопшто во овој момент не можам да кажам дали ќе бидам или нема да бидам на листа. Тоа ќе го каже партијата, ќе го кажат партиските органи, ќе го каже конгресот на партијата и така натаму. А спремен што се однесува, да ги почитувате препораките на ОПСЕ? Што се однесува до препораките кои што беа дадени, тие се дадени со право заради тоа што премногу е окупирана државата од партијата, премногу се вржани институциите со партијата. Наша цел како министри за присуство во владата во оваа за спроведувањето на изборите е да ги намалиме можностите за злоупотреба на државните ресурси во партиски цели и јас тоа по ниту еден момент нема да го дозволам. Значи вие мислите дека препораката била за Јанкуловска и дека не треба да се аплицира на вас? Таа е порака генерално за Република Македонија и за секој во Република Македонија што ќе се обиде да ги спои државата и партијата и државните институции да ги користи во партиски цели. Не мислите дека треба баш вие да го покажете примерот дека ја почитувате препораката на ОПСЕ? Јас ја почитувам таа препорака и во ниту еден момент не дозволувам и нема да дозволам Министерството за внатрешни работи да биде инструмент ниту на Социјалдемократскиот сојуз, ниту на ВМРО-ДПМН, ниту на ДУИ, ниту на ДПМН. Ама знаете, на едно декларативно ниво и Јанкуловска тоа ни го зборуваше цело време. Не, еве ќе ви кажам дека не е на декларативно ниво. Пример ќе ви кажам. Вие имате ситуација во која што имаше убиство на Мартин Нешковски на ден после изборите, во која што, за жал од вистината за Македонија, слушнавме дека имало обиде да биде скриен. Имав ситуација мината недела во која што еден член од обезбедувањето на председателот на Социјалдемократскиот сојуз учествувал во одредена тепачка, веднаш истиот ден беа спроведени постапките и поднесени пријавите. Има разлика во делот на постапувањето. А, има случај во кој што беа засегнати луѓе од власта или близки до власта, нивни телохранители, и тие беа ставени во постапка, но на крајот како завршуваат тие постапки, вие самиот сте свесен. Така што тоа што ова е ставено во постапка, ништо не мора да значи. Не, значи многу. Заради тоа што се обезбедени сите докази, е ставено во постапка таква каква што е потребна за спроведување врз основа на доказите кои што беа установени. Добро. Толку јас имам прашања. Се разбира, ако има дебати во овој предизборен период во кој што и ВМРО-ДПМН ќе сака да учествува, предпоставам дека сте отворени и дека ќе учествувате. Секако, ставот на Социјалдемократскиот сојуз е дека конечно во Република Македонија мора да се врати дебатата на маса, диалогот. Граѓаните на Република Македонија
да ги носат одлуките врз основа на концепти. И ако тоа успееме да го вратиме во државата, тоа ќе направиме еден голем иншчекор кон демократизацијата, за да се мое отворен секој за дебатирање. Благодарам уште еднаш. И благодарам на поканата. Сега нарете Сречко Поповски саботажата. Ниту се чека Ериксон, ниту Сони. Од решението на енигмата за фарсата која приредува тајната полиција, не се наоѓа ниту во операторот, ниту во администраторот, туку во коренот на проблемот. А тој без системска промена и натаму ке лепди во сферата на прецизно декодираната езотерија. Тоа ќе се решава. Тоа дури Сашко тука нема мука. Мислиш дека тоа ќе биде? Не. Види, Сашко Мелков и Гордев и Радникот положи еден најтежок текст. Поради така лесно положените тестови, подкрепени единствено со агресивна и скапоплатена медиумска кампања, партиските верници натаму ќе се крстат во светата и пречиста икона и покрет тоа што таа одамна плаче за конзервација. Сите предмети се чисти како солза. Па ова партија нема никаков криминал направено, ВМРО е чиста како солза. Таа безбојна течност сепак не може да го исплакне сето она што се крие во очите кои на секаков начин се обидуваат да и намигнат на судбината. Па иако цела деценија се власт, дури тој факт го представуваат како неточен. Верувам дека ки секој граѓанин од нивното однесување има и од нивното владење на вистина еден згрозен чин на сето она што го направија во овој период. Па лидерот денеска да сопче треба дека СДС ќе изгуби на власта. Во операцијата за заборав, скверна веќе историјата, се користат славните имиња на заштитниците на македонштината, со кои бесрамно се служат како со рамки во кои тие цртаат својата идилична слика. Институт Димитрија Чуповски стои дека регистриран на вашата адреса. Дали е тука институт? Не. Нема тоа ништо да ме прашувате, имам јак проблем некој, не извините. Чевлите со кои се шлапа полажливата кала зацапуваат се подлабоко и подлабоко, па дури и за салата која прекуглава собира 11.000 луѓе. За да се задоволи суетата на лидерот, од ракав се фрлаат нарачаните бројки. 63 пратеници за стабилна влада побара денеска лидерот на ВМРО-ДПМН пред 35.000 граѓани во преполната сала на спортскиот центар Борис Трајковски. А тие внатре, искрени, но веројатно несвесни дека самите си ја платјаат посетата на Скопје. Се срекни што градоначалникот им обезбедил не само тура, туку и оброк во главниот град. Кој ве организираше? Общината, преко Община Василево ние сме. Да. Платен ви е превозот? Да, платен. Имате ручек за денеска? Имам. Кој ви обезбеди? Општината. Василево. Тоа е истата општина, една од оние кои функционираат по теркот што го има владата. За партијата се, за жителите на општината кредит. Она што не успеавме да се договориме со советниците на минатата воредна седница, денес тоа го сторивме, е донесена одлука за кредитно задолжување на Општина Василево. И на крајот. Како сте задоволни од животот во вашиот роден крај? Јас лично? Јас сум 12 години технолошки вишок. Но сум македонец. Прашањето на националноста е прашање на емоција. Се друго е рацио. Но важно е дека сме македонци. Нели? 360 степени завршува следното наше издание в понеделник од 22:30. Пријатно.